Беше тоа на 15 ноември 1492 година, кога Кристофер Колумбо, откривајќи Америка, ја направи и првата белешка за употребата на тутунот меѓу индијанците. Тоа беше првиот пишан документ за ова растение, кој наскор го освои не само стариот континент Европа, туку и целиот свет, а за кое медицината утврди дека има штетно влијание врз човековото здравје. Беше тоа на 15 ноември 1897 година, кога Никола Петров Русински со дел од четата се наоѓал на Малешевскиот терен. Заради настанатата ситуација со провалата во Виница, тој и Тачко Мицев одржале итно советување на првите луѓе на организацијата од селата Владимирово и Русиново. Луѓето што требале одново да го кријат, морале да бидат подготвени, доколку бидат барани од турските власти, веднаш да пребегаат за Бугарија. На 15 ноември 1912 година во Солун е роден Кирил Пенушлиски. Завршил основно образование во родниот град, а потоа гимназија во Скопје во 1931 година. Во 1938 година завршил Филозофски факултет група Југословенска книженост и докторирал на тема Стефан Верковиќ, собирач на македонски народни умотворби. За време на окупацијата активно бил вклучен во народно-ослободителната борба. Бил председател на легалниот народно-ослободителен одбор на Скопје, а по војната работел на повеќе важни функции во Министерството за трговија, генерален секретар на Универзитетот Свети Кирил и Методи, професор на Филозофскиот факултет, декан на овој факултет, ректор на Скопскиот универзитет, член на Советот на Републиката и друго. Доктор по филолошки науки и основоположник на македонската фолклористика. Почесен член на Друштвото на писателите на Македонија. Починал на 23 мај 2004 година во Скопје. Беше тоа на 15 ноември 1983 година, кога во Скопје умре Таки Хрисик, македонски композитор и музички педагог. Неговиот творечки опус опфаќа голем број дела за хорска изведба, камерна музика, соло песни, дела за оркестар и близу 1500 мелографски записи на македонски и на влашки песни. Роден е во Крушево на 27 септември 1920 година. На 15 ноември 1994 година беа објавени официјалните резултати од пописот, кои покажаа дека во Република Македонија има 1.936.877 жители. Беше тоа на 15 ноември 1995 година, кога Република Македонија стана членка на програмата на НАТО «Партнерство за мир». На 15 ноември 2001 година беа прогласени амандманите на Уставот на Република Македонија во согласност со Охридскиот рамковен договор. Беше тоа на 15 ноември 2003 година, кога започна втората фаза од акцијата за собирање на доброволно предаденото нелегално оружје во Македонија. На 15 ноември 2006 година во Скопје, пред Домот на културата Кочо Рацин, е откриено спомено бележето «Скршено мајкино крило», посветено на 54-цата загинати старешини и војници во распадот на Југославија во текот на 1991 и 1992 година. Беше тоа на 15 ноември 2012 година, кога по кратко боледување, на 66 годишна возраст почина Владимир Ангеловски Дади. Тој зад себе остави стотици и стотици изиграни представи, незаборавни ликови, како и познати улоги во македонските народни приказни. Јавноста ги памети и огромниот број на улогите во кои се појавува Дади, од детските серии и драми, па се до сериозни улоги во повеќе значени македонски филмови, серии и драми. На 15 ноември 2022 година, според проценката на Организацијата на Обединетите нации, светското население достигнало 8 милиарди жители.